Тетовските гимназијалци од македонска настава и оваа учебна година ќе започнат со старите проблеми и со нови лаги и ветувања. Повторно ќе учат двете смени заедно со скратени часови само во едната зграда од стара медицина, што требаше да биде привремено решение. Втората зграда со низа недорешени проблеми никако да се стави во функција. Паднаа во вода и ветувањата дадени пред почетокот на минатата учебна година од страна на градоначалничката Теута Арифи и тогашната министерка Рената Десковска, кои беа во посета на гимназијата. Ниту започна најавуваната реализација на проектот за доградба на гимназијата, ниту владата даде финансиска помош. Инаку, поради недостиг на простор во гимназијата, каде за споредба албански паралелки има по 12 во една година, а македонски само три, учениците македонци со години учеа распределени низ повеќе објекти во градот, без минимални услови за настава. Пред две години, на 1 септември, започнаа со протести, најавувајќи дека ќе одат до крај додека проблемот не се реши, а одреден период учеа и во просториите на општинската зграда. Тогаш беше постигнат договор настава да следат во објектите на стара медицина, каде се сместени сега, но привремено, се додека не се реализира проектот за доградба на гимназијата. Враќање на македонските паралелки во централната гимназија и интегрирање на сите националности заедно е најдобро и вистинско решение, велат за Алфа професорите македонци, кои пак не се оптимисти дека нивните ученици конечно ќе имаат достоинствено образование какво заслужуваат.